СДСМ покажа дека се издигнува после пораз, а Конгресот е пресвртница во опозициското делување на партијата, се огласија низ соопштение до јавноста денес од СДСМ. Внесовме нова енергија во нашите редови. Ги отворивме вратите за сите кои се блиски до социјалдемократските идеи и вредности. Новиот Централен одбор на Социјалдемократскиот сојуз го сочинуваат поединци кои се почитувани во својата заедница, кои знаат да го почитуваат членството и граѓаните и кои ќе работат во најдобар интерес на сите граѓани. Стои во соопштението. Ова и изборот на нов заменик претседател на СДСМ, Фани Карамфилова Пановска, е додадена вредност на партијата каква што ДПМНЕ никогаш немала. Ја разбираме нервозата од владеачката ДПМНЕ, која не успеа да испорача ниту едно ветување и која има катастрофални резултати од работењето за само 5 месеци од мандатот. Констатираат од СДСМ во соопштението.